На 13. март во 16 часот и 40 минути во полициската станица во Кучани, СП 74 години од Кучани пријавил дека истиот ден околу 11 часот бил измамен од непознато лице. Според пријавеното, лицето дошло во неговиот двор на улицата 4. Македонска бригада и му понудило огромно дрво за продажба. Пријавителот се согласил и заедно отишле да ги видат дрвата, а во меѓувреме непознатото лице се вратило назад и од сопругата на пријавителот побарал 9000 денари за дрвата. Таа му ги дала парите и лицето се заминало. Откако СП се вратил дома, сватил дека бил измамен. Се работи на расчистување на случајот.